Вести на КТВ, добро вечер, почитувани гледачи. До 31 декември земјоделците имаат обврска да поднесат пријави за паушално одано чување. Сите што извршуваат земјоделска дејност во 2013 година не остварили приход поголем од 1,3 милиони денари, ќе можат паушално да го плаќаат данокот на доход. Аплицирањето е до 31 декември. Управата за јавни приходи информира дека паушалното оданочување може да се користи без разлика дали земјоделството на субјектите има основна дејност или дополнително занимање. Притоа, тие немаат никакви дополнителни обврски за водење деловни книги. Доколку не се регистрирани во управата за јавни приходи како даночен обврзник кој остварува приходи од земјоделска дејност, најдоцна до 31 декември 2013 година, до даночната канцеларија на УЈП или по електронски пат, треба да поднесат пријава за регистрација на обврзниците кои остваруваат приходи од земјоделска дејност и барање за паушално даночување на остварени приходи од земјоделска дејност. Ако пак се веќе регистрирани во УЈП како обврзник кој остварува приходи од земјоделска дејност, треба да поднесат само барање за паушално оданочување на остварени приходи од земјоделска дејност. Пријавата и барањето може да се превземат од веб страницата на УЈП. Основа за пресметување на данокот е разликата меѓу остварениот вкупен приход, во приходот не се вклучени примените субвенции и признати трошоци. Според УЈП, државата го стимулира земјоделството и оттука. За земјоделците кои ги исполнуваат условите за паушално оданочување, се предвидени низа даночни поволности, целосно ослободување од плаќање данок на доход, доколку приходот во 2013 година изнесува до 300.000 денари, од вршење на основна земјоделска дејност. Доколку остварените приходи од основна земјоделска дејност се над 300.000 денари до 1.300.000 денари, предвидени се даночни олеснувања во висина од 80% од остварениот приход, односно ќе платите данок само на 20% од остварените приходи. Практично, ако во 2013 година се остварени 1 милион денари годишниот персонален данок, ќе изнесува 20.000 денари. Доколку земјоделската дејност е дополнително занимање, предвидени се даночни олеснувања во висина од 80% од остварениот приход, се плаќа данок само на 20% од остварените приходи, или практично, ако во 2013 година се остварени 200.000 денари годишниот персонален данок, ќе изнесува 4.000 денари. Ослободување од плаќање на данок на доход за субвенциите кои ви ги доделува државата. Општина Росоманов вчера славеше 17 години. На свечената седница беше доделена општинската награда 17 декември, а врачани беа и благодарници за заслужни граѓани и успешни ученици. 17 годишнината вчера ја прослави општина Росоман со пригодна програма и свечена манифестација. Општината го прослави роденденот пред полнолетството. Свечената седница за отворена ја прогласи председателот на Советот Маријан Чопенчев, кој гордо говореше за составот и конструктивната работа на советниците. Сегашниот состав на Советот на општина Росоман се конституира на 8 април оваа година. Во Советот партиципираат две политички партии и две коалиции. По еден представник партиципира Граѓанската опција за Македонија и еден представник во Советот има Народното движење за Македонија. Исто така, коалицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз има двајца представници во Советот и коалицијата предводена од ВМРО ДПМН со пет представника во Советот, колку што и број Советот на општина Росоман. Советот на општина Росоман во овој изминат период од 9 месеци има одржано 9 седници на Советот, на кои седници на Советот беа донесени одлуки, решенија и програми со кои се во функција на развој на општина Росоман и решавање на проблемите на жителите од сите населени места. Од рурално место полека, но сигурно раснеме во модерна општина за живење, рече на почетокот од своето обраќање пред присутните градоначалникот Стојан Челазов. Изградените повеќе наменски спортски игралишта, тениските, забавните паркови, реновираните училишта, ново изграденото во село Паликура, асфалтираните улици, водоводниот систем, реновирањето на старото училиште во модерен дом, граѓанскиот центар и новата детска градинка беа само дел од реализираните проекти кои ги истакна Лазов. Чест ми е што денес можам со гордост да кажам дека нашата
Мала и млада општина е на добар и сигурен пат да прерасне во една развиена и силна општина, која ќе овозможи подобар живот на нејзините граѓани. Сиве ове години бевме активно ангажирани во настојувањето нашата општина да се приближи кон другите успешни општини во Македонија. И сведоци сме дека во последните години, со помош и на владата на Република Македонија, успешно да реализираме и реализиравме голем број на проекти од различни сфери за уредувањето на нашата општина. Свечената седница, освен советниците, ја следа и гости од Пландиште и Бабушница, Република Србија, Конак Турција, градоначалниците на Велес, Градско и Неготино, представници на локална самоуправа Кавадарци и жители на Росоман. Председателот на Комисијата за образование, култура и спорт, советникот Христо Јошев, ги додели благодарниците за учениците со постигнат особен успех. Председателот на Советот Маријан Чопенчев ги додели благодарниците и плакетите на заслужните. Со такви признанија се закитија Благое Митков од Росоман, кошаркар во младата репрезентација на Македонија, кој како студент, освен со ова признание, општината најави дека и парично ќе го помогне. Посхумно признание беше доделено за Јовица Филипович, признание добија и представниците на Србија и Турција, а општинската награда 17. декември ја додели градоначалникот Стојан Челазов, кој за особен придонес, делувајќи хумано и доброволно, ја доби Пене Александров. Свечената седница заврши со богата културно-уметничка програма во која имавме можност да ги слушнеме учениците со песна и драматургија, а со својот настап свечениот дел го збогати и акустико бенд. Жителите на општина Росоман добија граѓански центар. Канцеларијата свечено беше отворена вчера во рамки на прославата по повод 17. декември. На денот на општинскиот празник, жителите на општина Росоман добија граѓански центар. Канцеларијата свечено беше отворена вчера, а стартот на центарот го значија градоначалникот Стојан Челазов, пратеничката во Републичкото собрание Весна Пемова и председателот на Советот на општина Росоман Маријан Чопенчев. Од денеска жителите на Росоман нема да мора да патуваат до Кавадарци за да стигнат до потребната документација. Ќе бидат услужени тука во граѓанскиот центар, кој ќе работи во нивен интерес, вели првиот човек на општината. Лани ја купивме просторијата и ја спремовме за да отвориме граѓански сервисен центар за граѓаните на општина Росоман, како би овозможиле подобри услуги од страна на општинската администрација, од страна на општината, што викаме оние документи кои што му се потребни. Значи, покрај тоа што нов мебел поставивме овде, нови врати, прозори, целиот простор, значи негде се потрошени околу 20.000 евра и овие пари во евра сега ги зборувам, значи не во денари, и овие пари верувам дека во иднина ќе послужат за да на граѓаните му овозможиме да имат полесен пристап до услугите на општина Росоман, односно да можат да ги користат комплетно услугите и она што произлегува и од законот, значи за услуги. Што значи ова? Ова значи дека кога ќе дојде граѓанинот овдека во овој граѓански сервисен центар, ќе добие комплетна услуга. Значи ќе побара од службеникот да му ги изготвя сите документи, односно ако фале некој документ во неговата пријава, дали е тоа од катастар или од некаде, службеникот е должен да го праша дали сака да му се изваде од страна на општината таков документ, ќе му даде ценовник, значи ова кошта толку пари и граѓанинот ќе си оде. Треба и да дојде во еден рок, мислам дека е 8 дена, значи во кој рок треба службеникот да заврши работа, односно да го изваде листото од катастар или од ДУИП документ или било каде, односно ако нормално, ако плате граѓанинот кој што сака да дојде тука за таа услуга, или па може и да го упате дека може и сам да си ги извади документите. Што значи дека оние граѓани кои што навистина имат потреба од работа, а немат слободно време да одат да ги вадат документите, ќе можат со доаѓањето тука да
да добијат комплетна услуга од страна на службениците во администрацијата на Општина Росоман. Значи, тука планираме да се симне данношното одделение, одделението за комунали, односно комплетно легализациите тука, да ги поднесуваат документите и нормално дека уште еден најверојатно службеник ќе работи во делот на услужните било какви дејности. И со тоа ние планираме, значи, да како Општина малце ги подобриме услугите покрај она што како вложуваме во комуналните изградби кои што навистина се големи во овие години кои помина, бидејќи многу работи фалеа во Росоман, сега сакаме и услугите према граѓаните да ги подобриме со она администрација која што имаме на располагање, значи да можеме и да можат граѓаните да бидат задоволни од нашите услуги. Секој работен ден во рамки на работното време на локалната самоуправа и администрацијата, жителите на Росоман може да побараат услуга од Граѓанско-информативниот центар. Промена на режимот на сообраќај по улицата 1. мај во Кавадарци поради извршување на градежни работи. Поради изведување на градежните работи за изградба на капната гаража, кој започнаа од вчера, се изврши промена на одвивањето на режимот на сообраќај по улицата 1. мај. Како што информираат од локалната самоуправа, улицата ќе биде затворена за сообраќај секој работен ден во периодот од 7:30 до 16 часот и во саботај од 7:30 до 15 часот во правец од улица 7. септември кон улица Браќа Хаџитефови и обратно. Ваквата времена измена на режимот на сообраќај на улицата ќе биде во сила се до завршувањето на градежните работи. Исто така се информираат граѓаните кои што живеат на оваа улица да не ги паркираат своите возила како би можело непречено да се изведуваат градежните активности. Додека се извршуваат градежните работи, од страна на изведувачот ќе биде поставена соодветна сообраќајна сигнализација, која учесниците во сообраќајот треба да ја почитуваат. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов и директорот на Агенцијата за вработување на Република Македонија Владко Поповски го промовираа новиот сајт на Агенцијата за вработување Job Market, слободни над 4800 работни места. Моментално во Македонија има 4851 слободно работно место и истите можат да се погледнат на веб страницата avrm.gov.mk, додека бројот на активните баратели на работа во Македонија изнесува 95279 лица. Ова меѓу другото беше речено на денешната промоција на новиот сајт на Агенцијата за вработување. Станува збор за нов веб сервис на Агенцијата за вработување, односно за новиот сајт на кој што за прв пат на едно место ја имаме понудата и побарувачката и кое што во светот е назначено како Job Market. Овој портал ќе биде од големо значење во концептуална смисла за сите оние кои што бараат работа и оние кои што нудат работа. На овој начин сакаме да дадеме придонес кон подобрување на информираноста за можностите за вработување и мотивираноста на граѓаните за барање на работа, истакна министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Со овој проект ќе се овозможи брз и релевантен извор на информации од прва рака, добивање на информација во секое време и следење на огласите за работа на ефтин и едноставен начин. Околу 750 диво изградени објекти се легализирани во Неготино согласно на Законот за легализација. 750 нелегално изградени објекти се легализирани по Неготино согласно на законската регулатива за легализација, соопшти денес раководителот на Одделенијата за урбанизам и животна средина при Неготинската локална самоуправа Снежана Цветкова. Поднесени се околу 2000 барања за легализација на диво изградени објекти во минатото. Голем дел од нив се во постапка на разгледување. Има и такси кои се одбиваат. Одбивањето е заради различни основи. Така, например, за некои објекти Советот не донесува одлука поради нивно невстопување во урбанистичкиот план. За други пак легализацијата не е можна поради тоа што објектот не е градежно функционална целина, информираше Цветкова. Таа додаде дека има и случаеви кога постапките за легализација се стопирани поради нерасчистени односи, како, например, имотно-правен спор. Во таквите предмети најпревен ќе се почека да се реши проблемот кој ја кочи легализацијата и доколку се е во ред, објектот ќе биде легализиран, нагласи Цветкова. 650 граѓани од Неготино и Демиркапија се вакцинирале против грип оваа сезона.
650 граѓани на Неготино и Денеркапија оваа сезона примиле вакцина против грип. Соопшти денес, раководителот на Организационата единица Неготино при Центарот за јавно здравје Велес, доктор Иванка Тодоровска. Бројот на вакцинирање е за стотина поголем споредено со минатата година и предходните години. Се зголемува бројот на оние кои одлучуваат да се вакцинираат и на тој начин да го заштитат своето здравје од грип. Обично не сакаат да ризикуваат постарите лица над 60 години, хроничните болни, пациенти со белодробни болести, астматичари, лица со срцеви и бубрежни заболувања, информираше докторката. Со претходна препорака, вакцина против грип примиле и деца. Филмскиот караван на Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН е соиграно документарниот филм «Дисидент» во сабота гостува во Градско во Кавадарци во понеделник. Во рамки на проектот Филмски караван во организација на Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН е играно документарниот филм «Дисидент» во сабота на 21-ви ќе биде прикажан во Домот на културата Крста Петков Мисирков во Општина Градско. Овој настане во организација на Унијата на млади сили на Општините Росоман и Градско. Главно по иницијатива на 170-те членови на Унијата од Росоман и 140-те активни млади на Унијата на ВМРО во Градско. Но можност имат, барем според капацитетот на салата при Домот на културата, организаторот вели, само 150 на луѓе први во овој серијал да го погледнат филмот «Дисидент». Според досега кажаното од Онаму каде филмот е веќе прикажан, младите уживаат во филмот во кој главна улога е обединителот и борецот за независна Македонија во поново време и идеологот на ВМРО Драган Богдановски. Целта на овој филмски караван е подигање на свеста кај сите за негувањето на македонската историја. До сега караванот на Унијата на млади сили со филмот помина низ неколку градови, меѓу кои Штип и Струмица. Во сабота со почеток од 18 часот филмот ќе биде прикажан во Градско, во понеделник во Кавадарци, влезот е слободен. Официјално караванот најавено е дека завршува на 28 декември во Битол. Продолжуваат активностите за рано изучување на францускиот јазик во основното училиште Гоце Делчев во Неготино. Ликовни творби од околу 180 ученици од билингвалните паралелки од основното училиште Гоце Делчев од Неготино и од основното училиште Димитар Миладинов од Скопје, кои што вчера утро учествуваа во заедничката работилница новогодишно ликовно ателје, која ја организираше училиштето Гоце Делчев. Вчера вечер беа изложени во салонот на музеј на град Неготино. Новогодишното ликовно ателје е дел од активностите на проектот на Францускиот институт за рано изучување француски јазик. Настанот го посетија родители, пријатели, представници од институции и ученици од основните училишта. Изложбата ја отвори и добре дојде на присутните им посака директорката на основното училиште Гоце Делчев од Неготино, кое што се јавува и како организатор на оваа активност, Весна Јованова. Оваа прилика ќе искористам да им се заблагодарам на сите учесници во оваа активност, на Францускиот институт од Скопје за нивната поддршка и помош, на музеј на град Неготино кој овозможија креативноста на нашите ученици да ја покажат со изработка на денешните дела и секако на Тателе телевизија која несебично излегува во предмет и ги споделува сите наши активности и случувања. Победете, уживајте во песничката што ја подготвија учениците, а воедно и во изработките, изработени од тешките вредни рачи. Лидија Јанева, Валентина Ѓоргиева, Ѓурѓа Лазарева, Андријана Арсова и Александра Донева се наставничките кои што работат со билингвалните паралелки и со сите активности кои што се спроведуваат како дел од оваа наставна програма. Асистентката на проектот за рано изучување француски јазик и наставничка во основното училиште Гоце Делчев во Неготино, Андријана Донова, нагласи дека сите наставници кои што се вклучени во проектот и неговите активности даваат се од себе и се целосно вложени во работата за квалитетно спроведување на проектот. Со изложените ликовни творби, учениците од прво до петто одделение кои што го изучуваат францускиот јазик од почетокот на својот образовен процес, ќе им го честитаат католичкиот Божик на своите другарчиња во Франција.
Училиштето Гоце Делчев го реализира проектот од учебната 2005-2006 година и е едно од четирите училишта во Македонија кои што се вклучени во овој проект. Во утринските часови ќе има појава на магла, а во текот на денот утре ќе биде претежно сончево со локална облачност. Ќе дува слаб ветер, утринската температура ќе се движи од минус 8 до минус 1 степен, а максималната дневна температура од 5 до 13 степен. Гледавте вести, имајте пријатна вечера.